Цела една смена од Штипската брза помош заминува во самоизолација, откако нивни колега е позитивен на коронавирусот. Дополнително се анализира дали и некои од пациентите на кои во неделата им била пружена здравствена заштита ќе бидат во самоизолација, информираат од Штипскиот центар за јавно здравје. Епидемиолозите утврдуваат како се инфицирал докторот. Биле тие на работа веќе и сега тие ги кажуваат контактите во анкетата на епидемиолошка служба. Натаму, ако има потреба, ќе бидат анкетирани некои од пациентите, ако одлучи епидемиолошката служба. Тоа не можеме да го кажеме ние. Регистриран и еден случај на заболен од ковид во кожарската индустрија. Сите контакти во производствениот капацитет се изолирани. За сега нема најава за затварање на фабриката, информира штипскиот градоначалник. Јас имам информација дека во една кожарска компанија има еден заболен и сите оние кои што имале контакт или блиска релација со тој заболен се во изолација. Така што се следат прво тие луѓе да се види дали имаат некакви симптоми, дали треба да се тестираат, а доколку се јави поголема бројка, апсолутно ќе разговараме и ќе бараме да бидат затворени и од инспекторатите и од стопанствениците. Од вчера пократки за шест здравствени работници и гинекологија, акушерство и неонатологија во Штипската болница. Тие се во самоизолација откако нивна колешка, со која во неделата биле на работа, а наредниот ден развила симптоми, е позитивна на корона.